Третолигашот во источната конкуренција, фудбалскиот клуб Брегалница Делчево, во пресрет на продолжетокот од пролетниот дел од сезоната, се засилува со уште двајца нови фудбалери. Игор Стојковски како левбек од фудбалскиот клуб Евромилк и Енсар Сулемани Напагјач, досегашен член на фудбалскиот клуб Скопје, ќе бидат фудбалери кои што ќе се обидат на екипата на Делчевска Брегалница да ѝ донесат што подобар пласман во пролетниот дел од надпреварувачката 2015-2016. По првиот дел од сезоната, Делчевска Брегалница се наоѓа на петата позиција со 18 бодови. Солиден пласман ако се има предвид фактот дека над неа се наоѓаат екипите на Овчеполе кои имаат 23, Беласица со исто освоен број на поени, и тимовите на Академија Пандев и Плачковица кои се лидери по првиот дел од сезоната со 31, односно 29 бодови. До почетокот на пролетниот дел во третолигашката фудбалска македонска лига Исток останува уште еден месец, период кој фудбалскиот клуб на Брегалница Делчево ќе го искористи за одигрување пријателски натпревари со неколку екипи од овој регион.